Видеотеката е вашето домашно кино достапно во секое време, кое ви нуди можност да уживате во голем број филмови, серии и други забавни содржини. Пристапете до Видеотеката преку главното мени. Во категоријата «Филмови» можете да изнајмите филмови од различни жанрови. Преку пакети пристигнувате до ексклузивните содржини од HBO и Пикбокс пакетите, доколку сте претплатени на нив. Преку опцијата «Мој избор» можете брзо да пристапите до моментално изнајмените филмови, до вашите омилени содржини и до последните филмови што сте ги гледале. За да додадете филм во категоријата «Омилени», притиснете го копчето «Мој избор», кое се наоѓа во краткиот опис на секој филм. Со помош на опцијата «Пребарување» можете да пронајдете и директно да пристапите до содржина од видеотеката според клучен збор. Со опцијата «Промена на приказ» имате можност да одберете преглед на содржините во видеотеката според постери или листи. Сега, кога ги знаете сите можности, можете да уживате во супер содржините на видеотеката на Max TV.